Епа, почитувани дами и господа, во овој неверојатен момент, пред вашите очи, пред вашите мали или големи екрани, не знам, ја започнуваме со бескрајно ценетиот до мене присутен господин Братучед, епизода 24. Шо значи тоа во превод, бе, Братучед? Објасни на јавноста, зашто јавноста сака да и се објаснат работите. Дека после 23 епизоди иде 24. Точен одговор. 23-та сме ја завршили, сега иде 24. Пред Пакет 25. сокови Ино Спектар да се прокнижат на сметка на Братучед Силјановски, Да. како награда за овој логичен одговор, кој што на сите не фрли во блага депресија. Од што беше логичен. Населба Чекоштина ќе знаат поштариве. Населба Чекоштина веќе, брат, скокна квадратот од кој се прави подкастов овде. И то не квадратот, и триаголникот скокна, рече: «А!» Тоа е. Една лоша печурка, ако имат, вака се понашаме во пицата. Во таја пица преселница што не ја направивме, ама еднашка ќе ја направиме и ќе биде специјална епизода, но доста со закани. Што значи во превод 24-та епизода? Тоа значи, братуче, дека 24 сати имаме љафтано. Тоа значи во превод дека скоро пола година го правиме подкастов. Еј, Еднаш неделно. Hello! Како ми се осеќате вие? Сега е времето за лајкови. Не, кој ќе сме онаму негде на плажа обтегнати ко Со 87 смок надсрешна, негдека со пивце ладно, со сите шертој. Не, сега, во овие сурови услови, во оваа проклета fucking зима, кај што веќе не може, види море, дали си. И после ќе ми речет: «Шубо е зима, аха, шубо е», да. Да гледаш некој онаму во Австрија, негдека во не знам каде, во Финска, во некое куќарче со стакло направено, со преубо, да ја гледат Аурора Бореалис пред нив, дур се клецет тука со некоја таму рандом лепотица и што го сакат Кондомов во Пауло антифриз Коелјо, прво го ставаш таму, во разбираш? Антифриз таму, во Да. товат на мас, прскаш ведече, триевче за да дихтоват. Сега ако му се јавиме на некој од Финска и колку е ладно, не, на пример, што правите бе? Абе, бе, ај камен е ладно овдека, знаеш што ќе ни речи? Ај направи, колку имат во квадрати? И, на пример, ти ќе му речеш, не знам, две раце, две лакти. Две раце. Шо е то лето, јас сега тоа време дома се капам со ладна вода, кој ќе направи тоа вака, облак има. Дали знаеш дека во Финска Мерна единица во Финска за ладно е облак. Да ти смрзни клепката, дур вака, да те фати напола, ана, да немој да ти Мозочен да те Да, мава. и да ти речи: «Добар си», да те фукна капка, да те фукна, готово. Не, не ми откуца, брат. Знаеш, жетонон го ќе остаеше на панишер, ќе направеше чиджинг, ама не ти откуцвит. Еднаш на 2000 години и тоа се дешаваше. Нема ти кажи, тој од Финска, многу фини се тие таму, сите се префини. Да. Затоа И ќе ти Дедо рече, Мраз затоа е што од извини, Финска. Почвит, извини, колку е ладно таму, да. Леле, не, и сега за фино да излези дека те сожалви. Затоа е, море, брат, Еве, Дедо и Мраз овде од се Финска, погоди зашто малце. тие многу фини Да. се и затоа Дедо Мраз не постои, зашто е минус 700 таму. Ела постои на минус 700 да те видам. Ќе речиш: «Уо, ама кој, не, што е до мене?» Зошто живеете таму? Ќе ви учинам, не, немат проблем, која е поентата? Зошто Зошто да што го постојам правиш то себе на си? минус 700? Патлижан не расти таму, знаеш? Патлиџан ни во себе не растит. Ни вака да речит, о, Ќе го увезиш и ќе ти смрзне, ти ќе треба фрлиш. Кој ќе го увезиш, брат? На граница не те ни прашват шо бараш, дали сакаш да емигри, кој емигрират во Финска, море, ќе те пуштат они или Норвешка. Таму Имала они најак стандард, имат, париве на улица остаени. Ој бе, земи ги слободно. Прво, кога ќе ги фатиш, ќе ти се вака рачето. Лисици не редет таму. Да, најстроги рестрикции за антифриз. Шо антифриз користиш? Разбираш, кој му се Антифриз? Шо користиш, што е црвениот? А, не. Антифриз, Со казна не ќе мора знам, да е. плюнка од поларна мечка, нешто што немој да замрзнит на минус 48,6 степени. Ама види сега, ти за Финска, на пример, биден си Финска. За разлика, на пример, во Аргентина беше антифриз користат. Од мекион. Шо е тоа? Антифриз да Немат антифриз, таму треба да е анти Анти шо? За, Анти. за во Аргентина. Пошто е топло. Нема анти, тој ќе е за, Нема. тој ќе е про. Про фриз. Прополис. Тој ќе речи, молим те, дај нешто да го ладиме количево. Тристач некој. Пали ти потит. Загреа. Одма пре. Црвен. Ка, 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 ка. Не можам, вака правит. Лепези излегват од она, вака. Да му мафтат некој. Капна на се мафтат. Дете златно на блокон му На мафтат. Менјачон шо на блокот. Менјачон шо, менјачон стаене во оние, како се викат, за вино кај шо чуваш. Во кибла е стаено со мразо и со чуда. Место шампањ да земиш, менјач. Так, втора. На здравје, на здравје. Да живееме. Втора. Демек, втора декада од животов. Продолжува понатаму. Јас за тебе имам Така денеска било. нешто, пошто го гледам, секое трето ме видео, бенди секој ќе свит. го видам на Ме видео. бенди свит, шо ми имаш за мене нешто, зашо и јас имам нешто за тебе. Да. Немој да ја судиш книгата според кориците. Значи ти се молам. Со мотивациони говори како за се да треба да имаме мотивационен говор. Напи се вода, заш можда ќе умриш. Пример. Леле, братуче, ми избега преска мислата, сега е моментот. Видиш шо имам. Финска, знаеш дека и она позната е финска сауна. Така? Да, да. Позната е, имаш турска и финска. Во Финска, дали знаеш дека е нормално? Значи, најнормално е сите колективно дома ти, цела фамилија, да си се слечите голи, тасма, тасмичу, Катманду верзија. Новороденчиња. Значи, абе, она оригинал бленд. Без додатоци. Без кечап и семфо и не знам шо. А, не, мамо, трни, прслукот не, не прслукот, севкупно се, севкупно. Со се. Да си седните фамилиарно, знаеш, ко ние, на пример, не знам, за Божик што се бериме в трпезарија, да ручаме нешто, прасичов да го средиме. Не, тие така прават, ама в сауна внатре. Тасмосани горе, му викам, добри сте па дома. Ама, тато ти бемка, Why? имаш таму под Why? овие? Викам, заш, на пример, не мораш да му го видиш Джонатан Ливингстон на татка ти. Од кај си излезен? Убо е малце мистерија да имат во фамилијава. Не мора да јас се да знам. Не мора. Тасманијан. Тасманијан. All in. Ле. Е, а? Ај замисли си. Молим те, замисли си. Седи вака, седиш вака и, Не, на пример, гледаш, не знам, Ќе ти кажам кај ме кој однесе ти беше муабетот. омилен филм, серија, цртан филм, нешто. Не, случка ќе ти кажам. Гледаш и мајка ти ти вика оттаму, „Братучет!“ Прво заебано е мајка ти, ако ти речи „братучет“, а си и син. Тоа е многу заебано. Тоа прво. И второ да ти речи, „Братучет, абе, ајде те чекаме, ајде ќе испари цела пареја, ајде, мило.“ Иначе ќе Ајде, станиме. Ајде, мило, голи сме, ајде побрзо. Леле, кај ојде муабето? Леле. Бе, батур. Вар ќе турам негасена на душичево вака и ќе се мијам бавно. Ау, замисли татко ти оттаму. Ајде, куро, ми сме. Ајде, бе, дете, не можам овдека. Мајка ти отвори, затвори. Не можам овдека. Не можам, до земја ми се спуштија. Е, малце од топлото. Дојди, море, ко фамилија, поседиме, се видиме. Абе, прочка како И да застанеш внатре и само ти речи, „Абе, и како е? Имат нешто, ќе се пофалиш?“ Леле, го гледаш авторитетов пред тебе. Вака, столбот на, вака. столбов на семејствово, ама столбов само по арматура. А мајка ти паралелно листат рецепта за, не знам, Уси испотев нешто вака да речи. рецепта за мекици. Ах! Дали можеш да си го замислиш тоа? И му викам, Не, добро не ли е, Оран. се маваја со некој Со листој. гранчиња од бреза. Да мислеш, Од бреза, да те шљаснит по џоџола, вака, плес, плес, плес. Кога беше, не, кога беше, но, чик, ел. Ама знаеш што е поглупото? Ако сте само фамилиарно, прв пат да ја донесеш твојава и да им речеш, „Тате, мајке, ова е“, и таа да е она. Е, вака, Силвана, ќе те запознам со мојве, нема проблем, ќе дојдем, таа изгорена за мажење. Одма рече и утре Мала речица. Одма идат спакована. Та куферите он дека в џбун ги чуваат. Само чекат да и речеш влези одма. Ги вади да, и ќе рече, ќе ми поможеш и излегват од таму со прике, со тој тракторот, со нешто. Е, кој ќе ти се заглави два Пална носет нешто, појма немам што се носи таму. Гоблен овој го развиорил, коњи на поило. И ќе речиш ќе се запознаеш со родителиве, ама в сауна. Ле. Ама и таа ако е толку фина, од Финска, ако е да рече, на пример, и го познават него, пример, сега пожарникар работи тој. Да, и Сем се вика, пример. Да, Сем, да. За да е по она. Сватов. Не, не бе Сватов, шо е тој? Свекори? Деве, свекор, леле. Стариов? Да. Столбов? Да. И да го знаат, и да се поздравет, и И тој ќе седи таму и само ќе свекорит. Да ја фатни раката. Леле. Сакам да ти кажам, после ќе се вратиме на ова, ова е помеко малку. Имав јас едни двајца комшии, сега се опраја малце, Имаше, татко и син. Што значи имав? Имав, сега се опраја, ќе ти кажам. А, добро. Возет моторче, се возет на моторче, валјда има негде кај мене, онаму кај што живеат, на зад Чекоштина, замисли. Ама чекај сега, премногу е блиску студио, ни фрлит некој молотов овдека. Нема, леле. Течиш? И да, да. Со тебе сме, издржи. И се возет на моторче, оние едни апенки, едни постари што се 50 кубици, а тоа седиштето е колку телефон овака. И ги гледам, татково има некој 75-6 години, не е страшно зашто ниту од свај не гледаат. А синов некој некај 50 и се возет на истово моторче и, на пример, сега ти се возиш назад и лизгаш наназад. И се гнети во него, демек, за да не падне назад. Убајна, овој на газ додава. Да. И некој што се разбират од моторчиња, на пример, одма ќе знае што е ова, возиш, на пример, со моторчиве, ако забореш она да го пуштиш, како се викат, бензинов да го пуштиш, и треба тептен да се наведниш на кај моторче, овака, цак, за да пуштиш бензинов. И тоа значи дека ова овдека аутпутов прави од вака, USB во 2.0. Вака прави, овакво, и прави. Се отвара. И синов, леле, и после неколку дена на татко ми не можев ни здраво да му речем. Бегај, бе, Идете и шо преше, убаво, викам, ќе се видиме. Сега се опраја тоа што ти реков за преска, И замисли, за преска, тие кои ќе моторче поинаку имет купено се оние од помодерни, не е со плексиглас измеѓу нив, ама има малу дистанца меѓу нив двајца. Замисли. Колку години ова приказна ти тежеше на совеста, вака? Месеци. Дали кога ќе си легвеше, ти идаше вака во ноќта и ти викаше: "Ме, ме, ме, ме познаваш?" Братучет, и замисли во моментот тие дур поминват на улица вака и ти ги гледаш: "Ме, ме, ме", овој пуштат бензин, овој газ дават. И да ти речи татка ти: "Шо ги гледаш? Саш моторче купиме?" То ти е, знаеш шо, то ти е. Не, сакаш да им го купиме, пошто нивно е возено веќе. Абе, знаеш како е то? Тоа е да ти се исполни желба најмалку кој ќе сакаш. Например, не Од знам. комшииве го зедовме моторчево, ој да опробаме, ти ќе возиш. За кола кој ќе те учат порано, кој ќе ти рече татко ти, например, седни да возиш, до тебе сум, не плаши се, јас ќе ти помогнам, не е проблем ова она. Е така со моторче, ама в скут да му седиш. А пушти го бензинот де, аман, гледаш Ајде, дека пушти гаси. го бензинот, леле. Јас сум зад тебе. Како почна епизодава, нем, Да не зборувам, да не зборувам да си возрасна ќерка. Ама сега, добро, сега, дај малку, мора да имаме лимит, разбираш? Ама YouTube ние ќе имаме. речи, вие двајца са шо правите? Гледаш Џо Роган одма го рокнаја. Нема море, брат, ова тие сите се експерти во денешно време. Неќе му го погодиш хороскопот и готов си, тоа сакам да ти кажам. Да. Ама зато Финска ќе не поздраве, сега и ќе пусти ти пари. Од Финска сега ќе видиш, еве, да фрчит овдека реклами, бе. Што име Финска, што е онеја, Дедо Мраз, рековме, што сакаш појке? Currency, што име? Парава, што е финска? Освен една финоќа, две финоќи, 500 финоќи. Што име финци, бе? Евра? Нивни. Евра? Евра? Круни? Круни. Шведски круни. Една круна. Да имаш 2 по 0,5, имам една круна дома да е шитна. Круни и тоа и поситнини, не знам што се, пехари. Нешто појма немам. Второ место. Се, да, второ место, да. Бронзени нешто, ова оно. Да, јас Чекој. Знаеш, мене, на пример, шо ме малакствит најмногу, то си го размислував и го запишав овдека, затоа ова стрчит овде за ме подсетит. Знаеш шо ме малакствит најмногу? Кој ќе почне некој за некоја работа да зборвит премногу коректно и премногу општо. На пример, на телевизија го има то, обично политичари или, не знам, некој од некоја организација, кој ќе ги видиш на вести, на пример, ќе речит, не знам, на пример, еве, да речиме сега, то се актуелни прашања, за екологијата, на пример, во ова населено место, на пример, во Охрид, ево, конкретно. И кои ќе излезат и ќе речат, што направивте вие за тоа? Значи, конкретно бараат луѓе, да му кажеш, од типот појдовме, зедовме fucking багер и она депонија на што сееше ондека години, кај што ќе поминеше, заминеше некој и фрлjaја, што не фрлjaја веќе, све фрлија таму. Еден младоста си ја фрли таму и рече: "Не можам појќе, готово. Ќе одам в рудник, ќе работам во Перт." Мораше вака шарено да опишиме. И, на пример, конкретно сакат луѓево. Овој застанат на телевизија и само ќе речит: "Па, се превземаат активности." Соодветни. Извини, од сите работи на планетава, од сите работи на планетава, што можат да се превземат за дотичен проблем, вие превзедовте активности. Активности превзело, тоа мило, тоа. Тоа е како, на пример, да, са сакам да се фатам со Благица, заш јас ја сакам нејзе од ко бевме четврто, второ полугодие, од ко почна косана вака да ја носит, Сакаш ја да и се засакав и години немав храброст да и речам, и зато ојдов на семинар на Тибет за спознај се себе си, спознај ги другите. И таму прво другите ги спознаев, после себе си, и реков: "Не, готово, морам да и кажам." Да. И решив да превземам активности. Ако знаат Благица, дека место да одиш да и речиш: "Саш да излезиме, имам неколку работи да ти кажам", дека си превзел активности. Не само што нема да се фатите, туку постери, флаери ќе испринтат, цура нема да видиш во животов. Во радиус од 467 километри. На сите ќе ојде од ко ВМРО и ко СДС Благица, ќе ојде и со слика, со CV твое, ко Јеховин ќе влегвит и ќе му викат: "Не фаќај се со овој, во животов ништо нема да ти се деси со него, тој само знае да превземи такти." Како бе, брате? Имаше една таква не, зафрканција, една од агендава. Фала, молим те, шо ми дозволи овој монолог да го одржам. Многу ти благодарам. Аплауз спонтан за братуче. Имаше, дали се ДУИ, не знам кој беа, биле во Косово на семинар за еко нешто. И си викам, да, тие се сега да, зелена викам, агенда. Ќе садите калаши сега, шо е Зелена агенда. Така, имаше нешто такво. Ајде сите да имаме зелена агенда. И тука преведувачов, овој зборви нешто. Јас, на пример, бордо агенда имам. Таква ми е агенда. Што да правам? Знаеш што е појако? Што ништо не каже. Еко ние наше. А кој во последниве Еко дизел, еко, 245 еко фармерки, еко ај сијалициве, нели, овие сметаја, сега ледов го тури. Кој бе, братуче? Е, сега, нашава партија се нешто, не знам, еко, на пример, Чешка збројав као сега зелена ќе би. Тоа е Да, приближно еко-френдли е. Еко-френдли. Можит ќе те пукнит, ребро ќе ти разнесит, ама гледај Ама на ќе светлата порасне страна. нов после тука. Чешка, последниот модел на Чешка зброевка не го оштетува озонот. Може би черепот, менискус под коленица, ребро, аркада, зависно од прецизноста, лево, Гласајте вон десно нас. око, да. Озонот не, никогаш. Пробај, на свадба, можеш пет шаржери да испразниш, на вестите нема да речат дотичен сват, Милован го оштети озонот. Не, ќе рече Цреши пет посади, кај што паднаја куршумите, една во снајата, и тоа што ко се испоубиваја, човече. На свадба одеа, мала дигресија се од темава, ама стварно истел пиштол, тоа мислам, Подкастов еден, мала дигресија. Еден истел пиштол, а другиве истајле пушки. Така, има логика. Еден истел пиштол, демек пукал тој, невестава потиква. Убоде, или кој што имат подома, да, ќе истајт сега, не ќе ги мериме. На свадба оде 200 души, 80 се враќаат. Овие ко на ратно боиште да се ојдени на свадба. Кај нас се е обратно, тинге, брат. Тинге, се е обратно. Војска, никој пат, да, никој пат да го војска ојд. Што да Јунаков, војска ојд, тие свадба прават, плачат, липе. Море не ја земет невестата, син ти го земет војска, за да се докажи дека е fuck Да се врати со карактер, Кога ќе се вратит, охо, не само со карактер и со пукнат менискус. Блага реума во зачеток. Трауми, зависно од наредникот. Нешто ќе донеси дома, празен не се враќат. Не. Прослава. Ама гледај, војска ојд, тие свадба прават. Свадба кој ќе прават, синкир, ојме да ратоваме. Донесени пушки, патрони и сватов ваѓат вака од подмаса. Овај му носит пирошка за предјадење, овај кашикара вадит. Еу, аха, рокни ме, ова. И то фрлjaја понака. Знаеш што ми фали? Заш младенци не ти ги дочекаме. Знаеш што ми фали свадба еден ден кој ќе правам јас? Да имат поклони, ама не сега поклоните во плико да се, не. Сакам поклони, например, оние првосмукалка, сет чаши, лустер, и да имат еден да го најмам, да ги читат поклониве, ко се, жими се таква свадба сакам да направам. А, ти сакаш со Не в шатор, со нема да сме толку српски. Ќе ти учиниме. Ама, озбилно, еден да застани, вака, со наочариве овде спуштени, да, вака. Милица и Пере, кај сте? Аха. Милица и Пере, Првосмукалка, Арчелик 1500 вати. Толку е бре ова или помалку е? Толку е. Да. Овие од братство лонче донесоја и казан за ракија, мало, О, бо, мало, а 50-литарско. Казан море ти кошта тоа, знаеш колку бакар имат во него? Да. А господин Али Ахмети донесе садници за цреша. Вау, ама ќе го поканиме сега. Го спомнавме. О, бо, бо. Еко. Сакам зелено, да ми е се. О, Жими се, Бордо да има, агенда. Да има такво и шест првосмукалки дома кој ќе се. Друго е. А сега во плико, демек, зашто и на ова мојава кој ќе даеш таа да пазарит првосмукалка, прво ќе донесе Комшијата Филан Филан донесе оригинал рецепт за баклава. Да. Со фастаци. Орбитрек, заглавен. Орбитрек, и то ти го носи вака со спружена кошулја, пиџами, Да, се на да, него. да. Зашо ти е иначе Орбитрек Да, кафеаво дома? на седиштено, ко вежбал последно, се запотел и паднал. Зошо ти е иначе Орбитрек дома, кажи ми? Имам пробано, знам. Се убедив, демек. Во отпат е сега, Аха, таму суши тали. Не, го подарив на господин Зоран Донев, го подарив. Тој да суши. Па нека прави сега, помлад е, нека суши, нека Нека пери. пеглат евентуално, што сакат нека прави, негов е. Орбитрек, демек ќе вежбаме сега, знаеш, кардио подома. Си веш Не кој ти да ги треба направи кардио, сега, море. Ти треба само да не памтиш што требаше да докупиш. Толку. 17 пати по скали и готов си. Да, да. Газот у бајна. Е. Сакам да преска тоа што Ти, реков, за да ослабиш во животов, ти треба да не памтиш, да мразиш да запишвиш, значи да не памтиш или да го што направиш требаше списоков да, и да шкртнеш последното. да докупиш и треба да Небитно е најдеш тоа. во зградата минимум едно четворица комши што нема да плаќат за лифтот, Аха, аха. ти текви за да не работи лифтот. Тоа е. Коалиција. Тоа е се што ти треба. Жена ми има некој кило фрлено, не плаќајте. Така тоа е Капка агенда. мотивација. Не, Да. ќе речеш, не слегвам бе денес, не слегвам. Што ми имаш? Не слегвам, еве, не слегвам. Ми се јадеше, Падна, братуче. не знам, омлет со колбаси, ама не слегвам од инат. По Прво, колбасите. ти мислиш дека ги победи скалите. Прво, гледај, одма диета воведвиш. Што не е убо. Мислам, ти теквит. Значи, ако не мавнит на менискус, ќе мавнит на желудец. Ти теквит, ете ја. Ако не е планирана Втор ден диетата, ќе речеш, не слегвам бе, не слегвам. Карактер сум, не слегвам едноставно. Еднаш слегов долу, достави е. После толку Колку? прас и јадење, После 4 испанат. дена, брат, ќе мораш да слезеш, Орис. зашто тоалетна ќе немате. Е, значи, вода имате. Ете ти. А добро, со вода не можеш, на секој пат фармерки кои ќе носиш, не можеш, ќе се попрскаш, лом ќе се направи. Значи, тоа е целата логика. Работа. Не е оние motivational speaking. Let me tell you something. Дали држите диета ваква? Тој напумпан брат си викаш, да, да, секако. Четворица вежбе за него. Ти само од 10 стомачни во ден. За 5 дена по 5 минути да спуштиш 72 кила. Тоа со сечење не можеш да постигнеш, боли. Во бицепсон ги содржи резервите на храна на Јужна Никарагва, све му е тука, во бицепсот. Да го раздат на сиромашни, бицепсот, пол Африка ќе ја нахранит море ондека. Пластој лери, лери, пилешки стекои. Тоблеронево овдека за десерт. Тоблеронево ова во музеј чувано за еталон како се правело калдрма во Стар Рим, пример, не знам. И ќе ти речи, не, јас ќе ти кажам, мене ова со две недели ми успеа. Важи. Сакам да те прашам сега. Ајде, пукај. Врз база на насловов, книгава, значи, не имам прочитано, ама, значи, не знам ти дали судиш, али не е убо, никогаш да не ја судиш книгата според корицата. Коле, ако, на пример, треби да те, еве, те прашвам, насловов на книгава е Зора зад аголот. Дали имаш читано? Како? Зора зад аголот. Не. Не имаш читано. Не имам читано. Што мислиш? Зора зад аголот. Да. Што мислиш што те асоцираат на Автор кој е? Небитно. Македонска книга е или странска? Македонска. Зора зад аголот. Да. Не, прашањето ми е ова. На пример. Добро. Насловов ти го давам, на што те асоцира тебе книгава дека ќе имат? Зора зад аголот се викат книгава. После имаме уште два наслови. Али вака посмут да почниме. Мавна на интелектуални муабети, братучет, ме да, јас медитирав кога пишев ова, иначе вака кога ќе се спремам за интелектуално, шах мавам со дома, сите ги местам на една маса вака, само со ламфери им играм. Друго кога се спремам за олку. Читам напаку книга, за да знам како е правилно да ја читам. Јас не, бе, исто, еве, Зора зад аголот. Исто и јас, кога ќе се спремам за вака интелектуални муабети, исто пукам една партија шах, со таа разлика што јас, на пример, сиве фигури, без разлика на бои, лакови, ги местам од мојава страна. Ам, брат, сам игра. Не можеш, one man player. Не можеш со најблискиот да си на црни, на белиов, кој му е најблизок? Црниов, така? Како можеш одма море со првиов комшија тука да се замериш? Од кај знаеш дека нема утре бордо да ти дојдат некој и да ве скапе? Ти си мислиш победив, се раскапавте, салата се направивте помеѓу себе и оп, наеднаш се врти таблава и излегват бордо. И шо правиш ти? Ништо. Зато прво се седвит на маса. Да, интелектуално кога ќе се спремам, јас така работи. Прво на маса се седвит и се разговарат. И му викаш, окей, те сваќам, да. Ама дај да видиме. Да. Зора зад аголот. Да, треба да ти рече некој, значи, молим прво те ти, за а имаш читано или рандом? Не, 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 рандом. Рандом. Мистичен си ми и се подсмеваш. Значи нешто рендаш. Не, не, рендерираш се. Апсолутно не. Сериозно. Ваков да одам. А второт не го знаеме. Не, не, ни мора. Него ни намерно не го. Издаена во кој месец? Се кажи, то кажи. Во мај месец. Сега ќе речи, аха, во мај месец тој треба да се осеќал авторов, во мај месец осеќа лисија. Во мај месец авторов се осеќал конечно успешен, дека успеале да ја издаат книгата. Да. Така. Например, нема да ни се наљутит авторот ако го гледат, него нема врска, да рандом, ние љафтаме, не знам што е содржината, појма не знам, намерно не ја прочитам. Зора зад аголот звучи како После ќе ти кажам и авторот што го знаеш, после имаме, добро, што би требало да содржи книгава. Зора зад аголот. Прво е мистично. Мистично е. Ој, зад аголот и гледаш зора. Да. А ноќе било пред тоа. Да, се враќаш од кај паткана и гледаш зад, еј, агол. И нешто, пример, не си успеал таму да платиш данок, дојдеш по број 1 во ВЦ и викаш, еј, шубав агол. Гледаш, оп, си викаш, таман темно, не, зад аголот зора. Шо правиш? Еве, ај ти одговори. Шо правиш? Се срамиш, да? Снајди се да те видам. Не можеш, така? Не можеш. Е, па зато се читат. Зато читаш книги, братучет. Леле, имам уште еден наслов. Кој читат, ќе прочитат. Кој не читат, нема прочитат. Е, ова е мистично, логика. Мислиш дека е ова. Плодовите на минатото. Те молам. Оу, плодовите на минатото. Прво три плода од минатото, кажи ми. Три плода од минатото мора да се во варијанта на компот, иначе нема шанса да од плодови од минатото. Сите плодови се од минатото. Јас немам пробано плод од иднината. Во живот немам пробано, еве, плод од Имаш, сега ќе ти кажам, Ајде. Банана. Знаеш зошто? Заш тие, а нема логика ова. Да. Ме бендисит како се залета. А, Реков, не, по јужно машинецов. овоше. Ти, на пример, бананава. Молим те, запри. Ја, зелена Заш и снимаме. овдека Молим те, запри. Снимаме? А. Заш се снимат. Што шо А ќе заш го имаше логика ова во мене? Ао, не, не. Мај, заш си Заш настинат. зелена ја, Заш зелена си ја кинет. настинат? Аха, еве сега те фатив негула, бе. Зелена ја кинит. И овај, на пример, Хорхе таму што е последниот што ја кинел. Дали Ја гледа си зелена. И ти овдека му пушташ слика со жолта, со зреана. О, Господе, Не со тоа кого оди. работам јас овде, со кого беседам? Дали си свесен кое граматичко време, о, братучеде, го употреби? Ја кинит тој некогаш Зелена. во минатото ја кинит. Да, вчера. Плодови А. на минатото. Да. А не ќе ја скинит зелена и ти ќе ја изеиш. Тоа е идно, евентуално можно време. А пак е одмина. А, бе. Ама, Ама Хорхе- чекај, сега ме Хорхе, знаеш нервираш што вика? со сила, Не, ради не. атракција ме нервираш. Не, заш Хорхе, на пример, викат, еве сега ова преуба банана, ќе јајат некој во иднината. Не знам зошто авторот морал да напиши плодови на минатото. Можел да напиши само плодови. Зашто Или само сите минатото. плодови се плодови на минатото. Заш плод на иднината, тоа не се знае дали ќе се случи. Заш е во иднина. Може ќе имат глобално затоплување до таја мера што ќе немат плодови. Или може Еве ги сега лајкој, стегет коментари, пише: „Така е, Колче, браво! Братуче, Save the тој што не ozone, го save бива- the planet!“ Ама после 48 Сите епизода, да сме знаеш, што ќе сум, вегани, ба, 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 ба. ајде, ајде, сите да сме вегани и ќе се запишиме. Да, ајде, ајде, брокула место стек, брокула место стек. И долу ќе допишит некој, ќе се залетат. И Да, грашак. и ајде да трчаме голи покрај езеро. И сите, what? Тоа нема да ја спасит планетата. Може да е јако, ама нема да ја спасит планетата. Индиректно плодови на минатото може да е и заменка за трауми. Плодови, значи траума по одредено нешто и сега да не Не пишеш знам ти трауми, што ти се заш има нема да ја Тебе е случено во детството, можеш да ни кажеш ако на сакаш. писател. Под плодови, јас подразбирам на безгрижни моменти во селото Подмолје, од каде што јас, значи, Датираш. потекнувам и каде што на пулско креветче од оние прекрасни за на плажа на времето што ги носеа, си лежев безгрижно и не требаше ништо да направам за да се насладам на плодовите на минатото, туку само вака штрак и да скинам и да лапнам тазе Дива слива. Охридска цреша балдазлија. Значи, и после кој излегоја овие, како се викаат, трендови, дека требело да се конзумира Во тегла, органско. Да, таа црешата не може да ја скинеш. Мене Мој не ми црв беше да има. јасно. А, стомачето те ќе те Не ми боли беше после. јасно што значи органско, шо е тоа сега, бе, ова што му фали? Органското од минатото. Органско си беше, да. Е, тоа е за мене плодови на минатото. За тебе не знам, спомна трауми. Спремни сме да те поддржиме. Со Да слушаме. ми текни нешто. Се што треби, нема проблем. Да е моторче од минатото, ќе ми е јасно. Ми раскажа веќе што се деси. Со Чикацов. Моторче од минатото. Со чикаци, бе. Легвит сега ме во врати, сонот зашто ме вака, врати? вака му прави. Ем, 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 ем. Па гасит, па бензин дека треба да се пушти, зашто тука е Некој, тензијава. Ле, некој ле. со курбла палит, како се викат, моторче, некој палит спомени. Единствено добро што беше Книга, ако од важна напишам некогаш, или ако му дам на некого да напише вместо мене, Уште една, може уште еден наслов. Како не? Од Овај, нашиот, чекај, од нашиот, Некој имаме дообработено, Кој? овај. Ајде, плодови од Плодови минатото. на минатото. Наброј ми три плодови од минатото. Лекција по биологија. Пиратски брод. Учиме за, драги деца, денес Абе, ќе пиратски учиме брод, плодови од минатото. Дај залепиме со нешто Не, не, настигнате. потврдо. Само да им објаснам на нашиве почитувани Да се- фанови, дами и господа, гледачи, следачи, се. Значи, само ви објаснам дека братучет е под силни седативи. Да, не е негова вечер, крива, затоа не, што не е негова вина. Затоа што тој настина Да. Ненадејно. Од епски размери. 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 Да, овие размериве се толку епски што тој настина. Да. Братучет е под седативи, а јас прво морав да ги пробам дали не се бајати. Зато размели. Ако почнам пена да пуштам, само вака рече, коле, коле, и готово. Опа! Размели. Ох, Никола Тодоровски, свести се. Одиме понатаму. Да. Значи, господинов дотичен братучет е во моментов под силни Присутен е. дејства. Не. Не е ковид. А и да е, тие гајле од далеку гледаат. Од далеку, да, да. Валјда преку камера не се префрла. А јас веќе со маска не пред ова да се сигурен што све имам поминато во последниве неколку месеци, затоа што се поминавме. Уште вошки да фатиме, што не вервам, кој што почнавме да келјаиме, и јас сум тука така. Да дојдат вака да се населет, ќе речат: "Кај е бе ова, море? Ние за џунгла, Како во пустелија ти за да се најдеш џунгла негде. плативме, шо е ова? Само смрека по некоја чат пат." Да се пулет, со мачетиве да стојат, зашто тие Не носиме капи од тие комплексни причини, носиме капи заш синус френдли сме. Зато. Така да сакав да речам, спонтан аплауз за братучет, кој што во оваа епизода не цвикна и рече не. Јас му се само да им кажам како се случи. Молим те, ти негирај ако не е така или ми речи да, така беше и појачај. Значи му се јавив на братучет и му викам: "Брат, дали сакаш да снимаме 24-та епизода од подкастов или мислиш дека доволно успеавме во животов?" И тоа е тоа, и братучет ми рече: "Брат, брат." Јас си реков, во депресија нешто е падна, не знам, некој му имат искоментирано нешто или не знам. Не, ми рече: "Брат, настинат сум. Настинат сум ко, знаеш, онај кој ќе настине?" Друго, од што беше настинат, го мрзеше да ми објаснит колку е настинат. Не, не го мрзеше. Јас му реков: "Не, брат, кенсел, готово." Не го мрзеше, речи го, не можеше. И дури документарки за настинати гледав, како е да видам, сав нешто, поќе да знам. Да. И толку можев со силава, само спейс да стегнам и да напишам настинати. И ми рече вака, ми рече, значи, рече: "Брат, што сакат нека бидит, јас, ако требит со ползење, ќе грабам вака нокти, ќе пуштам и од топлината и од комодитетот на својот дом, ќе се упатам кон студиото каде што ние снимаме подкаст, и гладен и жеден ако треба и со температура абнормална, вака ќе гребам." Знаеш, требаше вчера да снимаме. Ќе гребам и ќе стигнам и си, во моментот, да бидам искрен, жи ми се најмило, си реков: "Дај Боже да се деси, да видиме." Ќе го снимек, не, не си реков така. Сакав само шубе да му направам. Требаше вчера да снимиме ко лелекав, ко на пороѓање да сум. Пак не викат, не, кој ќе го фалям олку, еј. Не ме ни прекина. Не ни рече: "Добро, брат, ај доста, прекини, претервиш", нити подмаса вака да ме шутни. А те шутнав два пати. Не, ништо. Значи, ти пријат, леле, кој, абе, не знаев дека си себичњак олкав. А, ќе се фрлям копри. Нам нема зимно време копри. Абе, спанат. Така, она капка скромност да се немало. Јас? 24 епизоди и ќе ми ѕвездеш. Не, сега за следнова во знак на протест, знаеш, ќе направам, прстов ќе си го пресечам, вака. Фарц овдека. Ма не дава идеи, заш имат и деца што го гледаат. Не вака. Не, следниот пат ќе се нафукам лимони, само колку за да ми е, колку да пукам од витамин С. Братуче, што прајт, вие да не прајте без согласност од родител, цртичка, старател. Или од братучет, значи ќе си прашате и ако се договориме, мојте да прајте. Зашто братучет оди по патот по кој што поретко се оди. Како те бендисви насловов. Многу. Ај ти кажи ми нешто за насловов сега. Патот по кој што поретко се оди. Повели. Ова е наслов? Наслов. Значи, вака, тоа прво треба да е козја патека, кај што само коза подрачна може да гази таму. Значи, треба ти наед според тебе или да не ти наложувам за јас? Вештина. Тоа што, кој ќе рече, на пример, некој такво, јас никој пат не може да сватам диви кози, оние што се по Карпине. Карпава не е 90 степени, 92 степени е и ојт нештово. И наоѓа толку вака камче што е малу под излезено од карпава и тука ќе цапнит. А не, и ако паднит, ништо, природа во Аргентина продолжвит натака. Пошто таму негде живее. Е, тоа е не, за мене предизвик е кога ќе видам нешто такво да си Ама речам, ти не о, ти мајку му. забораваш дека на дивокозата животот ти е триш полесен. Заш нејзе никој дома не ја чекат да довршит домашни задачки по математика во работната тетратка. Не, никој. Кажеш, мила, ќе одам онде, те прашав чисто маргинално. Така се понаша. Навика. Мајка и мислиш на таја дивокоза се секират, велит, леле. Дали имат батерија? Дали излезе? Дали ќе се јавит, кај се, од кај да знам кај се? Му се чини Дали ќе се рогои му пораснаја и сега што сакет ќе прават. Не, брат. Таја викат, мамо, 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 ма, мамо, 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 мамо. Ја само ќе се сврти. А. Ќе речи, ќе вам ќе излезам. Можит? Тоа е разговорот. Да. Ама сега ако го Тоа е сватиме разговорот. преку како мотивација. Ти да си или XY личност, да, Да. да е тинејџер. Да. И уште пред да речит мамо, мама сама ќе речит: "Кај ојш, извини?" Шо, шо? Нешто прашав јас овде, кај ојш? И уште еднаш ако речам извини, ти ќе викаш после извини. Гледаш? А? И одма тензија имаат. Кај ојш прашва? Ќе излез, кај ќе излезите? Молем? Пушти децибела да те чујам. Кажи јасно, разговорот ќе биде снимен, кај ќе излегвите. Гледај, брат, на детектор за лагите те стават во она одма покажви. Ела фтни или Одма не биди кај Ангела домашна. Ќе излезиме со Бојан. Со Бојан се скаравте завчера, неки жоче му немаме мамиш, кај ќе изле... Ќе ви теа пушите цигари, а не, ела Пушите, сега вам. Не, не, не. Да. Пиши му на татко ти на Ќе се Вибер. тетовирате? Да видиш, да. Немој на татко ти да му се, не, молим те. Гледај која тензија имат, брат. Не, А вака, мамо, например, мамо. да си коза, само излези си, ќе ти речи, бе, тоа значи со Е, среќа, зато. карпа да не погодиш. Е, зато. Ама на муабетов, Патот по кој поретко се оди. Е, еден ти кажав. Сега уште два треби. Не бе, анализа на насловот, не треби ништо, Е. еден ти кажав. Не сме море братучет на тест. Овде сме дојдени. Ама, ти ми рече не, три, не, кажи ми. Ако продолжиш вака, јас ќе почнам во стих да ти се изразувам. О боголики брачеде ти кој што Ама, на столица не, не. бдееш тука. Кажи му на овој сопатник твој, кој бедникот времето го Ама, мери не ми рече три. во Врати ја удари на снимкава, бе. срцето што Врати ја чука. снимкава, кој ќе си Одговори, стигне таму ти шо гледаш. о Ти ми јунаку рече на три. сегашноста, ти кој овошки од минатото јадеш. Те молам сега овде пред сите Да се јавно соблечам, треба ти или не? одговор ти да ми дадеш. Аха. Следно ќе се Шанкуре соблечам вака, едно. како Зевс. Како Зевс, остави Фрм громој. чаршаф накосо на градите бујни. Зимава јорган може да И не разговарај овде за теми разни, нити за стрини, нити за вујни. О, бобо, а? Не гледај ме така со окото сино. Ај, ај. Заш пред малце се враќам од на кино. Ајде, во стих ќе твориме сега и овде, или О, овде о, и ти сега. коле. Од моментов поетски нема да се бега. О ти коле, о ти драг, Со патнику мој, да, немој да мислиш, немој со умот свој. Не, Не. да мислиш така за мене, О, бобо. пошто тоа не е така. Во стихов метрика нема, а нема ни рима. Нема ни поента. Ќе умриме со братучет овде целава зима. Да воли. О, бобо. Морав во стих да се Сега гледај, обратам сега се јас. пробав јас во стих да се обратам, ама ме прекина. Не можам, Не, не можам извини. да возвратам. Повели. Не можам. Не, го ојде сега, Зборувај човеку без задршки свој свој, говори за насловот патот по кој поретко се оди. О, бо, бо, бо. Леле, она огномети ќе клајме на епизода. Овдека и На секој срциња ваков да фрчат. килинг, да. Да, Сега да бевме лајв, ќе фрчеа овдека срциња, Ќе викаја. ама немат, немат. За поети место во државава нема. Зашто секој во Немачка мистрија си зема. Но Ова е ем тажно, ем јако ти е дека се погоди. Уште еден наслов за вечерва, тоа е од нашиот познат, сега, дали е познат? Па познат е. Леле, како го однесов глуп муабетов. Јордан Коцески, наш локален писател овдека. Ама чекај кој се сега, заш ми го кажа Ама заш го знаеш? Ама Заш ти рече не. дали го знам или не? Ама наслов, ова, авторот море, нели? Ама сега ми Немаше рече го во првата кажи. за авторот. А, Сега ти добро. го кажувам. Океј. Заш сега го знаеш и човеков. Океј. Јас, на жалост, книгата не ја прочитав, ќе ја прочитам, ветувам, затоа што е иста Си рече ден, да. јавно пред Да, сите, секако. 24-та епизода, Да. да биде запишано во книгата на вечноста на посебна страница. Напиша книга која што се вика Тегли. Тегли. Да. Добро. Молим те, асоцијација. Не имаш прочитано, така? Не, ја имам Не. прочитано. Сега, Молим сега, те. гледај, сега глупо е за човек кој што му Ама го ние знаеш не му ја бекграундот, не, ама веќе асоцијацииве ја неме таја потребна мистика која што во оваа епизода е основен столб. Не, не можеш сега, ко ти да ми речиш напишав книга, се викат Упалјачот, беседи со батериите сал, пример, 100% ти таква книга ќе напишиш. Да, баш се мислев со, баш да видам само и кој сега батери, да ми 2А речиш или шо 3А. мислиш. Не, Да. Ај не вака, е то ај то. вака. Ќе речиме дека правиме нова книга сега. Не цвикам. Не, не, ама Тегли правиме. асоцират на керал, на подрум, на нешто што е конзервирано, Од минатото. на нешто што може да се скислит, сакал ти или не. Ти Ако можеш го да се вакуумирано, трудиш, ама влезе малце воздух, готово. Ама еве, јас знаеш дека имам јадено 34 годишен стар мед. Е, мед немој да се расипит, братуче. Ако е чист, ако нема шеќери во него, кристализират, 34 години стар мед. Знаеш на каков вкус имаше? Ти знаеш дека На имет мед. најдено мед стар 2500 години во керамички Ај. сад во Египет. Црно-бел, шо? Црно-бел, само она кој ќе го пуштиш на почеток малце имат она сметни и после поинтересно во почви. Абе, 2500. 2500 години. Шо Би, пчела дали го би имат пробал? правенето? Да, секако. Одма. Ам се, ако знам дека нема рок на трајање и дека е чиста. Брат, клетки веќе имат судир на генерации. Да пробат нешто телово. Заки египетски почвам одма. Одма во да играм. профил ќе застанеш вака. Да, да. Мачка на зеа, мацо ќе го обричам, ќе го средам се со црни очи. Да, и овде ќе се нашминкаш вака. Ќе му речам, мацо, да не мјаукаш, да правиш на секој, египетски малку дај. Не знам какво е тоа, ама Мех, мех. Нешто така сигурно е. Не на диафрагма, на грлово да омавниш. И пушти клепки вака подолги за песоков да не. И подкровено одма вака го правам. Со мед го мачкам цело. 2000 години мед, а? 2000 години, знаеш што би пробал друго, освен мед? Шо? Јаболко. Конзервирано. Кристализирано. Преубаво. Да. Од кај знаеш воздухов колку е стар? Што го дишиш сега? Од кај знаеш колку? Заш, кај Египет ќе не иде таму. Ама не, кај ќе ај во медон посложено соединение, Да, така? да. Субстанца. Субстанца. Како да речиме Пчела сега. го срала, го прала, праела. Ензими, мензими, ова, она, Витамини. витамина Б, Ц, Д, Е, Ф, Г, А, Х, Ц. Два. H2O. Значи ти има 300 циркузи внатре. Овдека е поедноставно. Така? Да. CO2, И толку. O2, N2, друго шо има? Ти Нитроцвај. појќе се разбираш. Да. Нитроцвај. Нитроцвај во јаболко. Да. И осеќам, Битола кој ќе рече, брат, се осеќа во воздухо. Така? Да. Се осеќа во воздухо. Се осеќа. 2004 барам јас кај, пошто изгубив едно пенкало и низ воздухов, ама никако да го најдам. Продај. Плаво, нешто во пенкалце Замисли беше убајне. како што е тргнато со global warmings и со Ау, ау, ау. environmental дърнзем венгемен сенкенсми, кога ќе почнет на огласи да вадет. Продавам воздух. Прв газда. Вчерашен. Прв газда, баба го користела. Германија. Дали ќе купиш? Да, Ау! да. Бабе, кој ќе го отвориш воздухов, Не вака да направи, туку да подземи, да направи. Разбира, она негатив Продавам pressure. воздух за кивање, кој ќе земаш под Да. Кој ќе Добар прави. ден. Тоа Дајте разреден, една убајна. Дајте ми Два кубици. Две боци воздух, од кој сакаш пиле, ко за кивање или ко за икање? Дајте ми две ко за кивање, едно ко за икање и пол рефус давате ко за да ждригнам. Имаш со вкус на бурек, имаш со вкус на брокула, имаш со вкус на Кој што им прават, нели, индустриска струја, таа ќе била поскапа, па индустриска вода за миење, реално вода за пиење, Не ќам миеш јас кола индустриска струја. И така, и Природна така дале. сакам струја. Али, Природна излези си природен сакам. воздух, гумине во колана со какви ги пумпаш. А, не, со отпаден воздух ќе си ги пумпаш. Не може сега Не може чист воздух. сега овдека Некој го ние што диши тој дишиме, воздух, значи. ти ќе ми Ти в гуми пумпаш да ми тука. редиш. Или во она за Ајде, на децава збеснати ќе таму. да, ќе им даваш на децава. Види. Па нели, овај Ах, леле. излезе од Несле газдава и викаш, а водата треба да се забрани, значи не е тоа право на луѓето овие кои што ти се родени зркнати, значи тебе вода не е ќе си ја плаќате. А не, заш ние во Несле си плаќаме вода. Да, дома ние седиме и си плаќаме. Освен Мала Речица, таму Јас пошто му нив им тече давам таму, на да. маливе мои буџет неделен, Неделен за вода. За вода. А јак сакат нека не пијат вода. Ќе жеднеите малку. Та тоа. Солено не јади толку за да делкаш вода. Та то ги потрошив на флипери тие 150 денари што ми ги даде за вода. Е, ој сега од флиперон цуцни. Како? Морат еднаш да се научит. Да. Нека дехидрираат бе два пати. Ајде, молим те. Пуканкиве не да ги правиш со сол или Да, со ние неутрални. Дома, Се неутрални. пошо понемаме, да не се расфрлјаме, место со топла вода, со песка се тушираме. Да, Да. малку шампон, малце песок, кога ќе фатите една корупка, после ништо немој да допри до тебе. Кој ќе се испотиш, Преубаво. кој ќе се испотиш вака да правиш и не да офрлеш, вака, Не. из уста директно. Ќе го собираме во едно А, она, не може, специјално. па луѓе збеснавте, не може ти Ајде, молим вода те. да би човеково право. Никако. Човеково право шо може да е, коле, кажи? Човеково Например, право, споменик да имаме сите, е тоа човеково е право ти е право па лево, таму ти е вецето. Може. Оди, посере му се. Што сакаш, прај, твоја работа. Ак сакаш, препрочитај таму, не знам, Толстоевски препрочитај го, ак сакаш таму, што сакаш, прај, твое право Вода, ти е. да. Вода и Друго не. цреши, вода и цреши, круши Ајде, да, молим те. цреши не се право. Значи тие ќе мора да си бидат Ке ми спаковани пумпат он со дека знакче за Европска душек на унија. децата овде, нема луѓе во воздух да дишат, тој ќе ми пумпат таму перниче, мускули. Пак не знае да пливат, што го пушташ. И плюс кај Капете си ке го, пливат бе то? Кај ке пливат, кажи ми. Кај дојдовте на плажа? Во вода. Во вода ќе ми идеш на пам, која свести се море. Грижа на совест да те пукат, шо и да направиш, шо е поврзано со природа. За 6-7 години дека она на шкрги да ти Ама, излезат. Гле, ќе дојде такво време кај што шо и да направиш, ќе те пукат на грижа на совест дека ресурси трошиш. Да. Што реално го правиме тоа. Да се разбериме. Па да, ама не треба да си крив да дишиш, да пиеш вода и да се размножвиш, зашто би било тоа крив да си заради некој во главата што рекол, а не, водава не, ние знаеш колку плаќаме за чоколадиве да ги направиме вода, па не може вие, шо ак вие во Охрид го имате најчистото езеро, кај што можеш од Свети Заум или кај било Кај во што ова време, ние имаме дојдено да си и испитано. Да, да може да си се, знаеш колку вода од езеро имам пиено летно време, ништо да не ми е. Затоа си ми ваков, природен. Природен, да. Пукам овдека, детелина ми растит. Да, да. Јачмен. Подмишки, Јачмен во око. Подмишки место влакна, реси му. Окреков дека кај градиве. Жабокречина. Жабокрачина. Вака кога ќе направи, па и Да, ово иначе борова шума треба да ја, ама ми попадна. Сеча направила. Борова шума, ама непланска сеча имаше пред да се прогласи за дури им национален реков, парк. Дури се разбудив, тие моторката е хеп, и Ја ојде. удрија. Ја удрија. Ја удрија. Ја удрија. Е, то се И тие. мов и све. Да. Аме немаше кој да не поучит со време. Знаеш? Да имаше кој да не поучит со време, ова немаше вака да биде сега. Ќе се научевме со 100 грама вода три дена да цепиш. Да може и ту да си се, види, се е до медитација. Ќе се медитирате. Значи, во Европска унија немат, остај ти сега ова со Бугарија. Не, не, водава, ја, Не може, воздух? Е, кирија. Кај живееш ти? На чист воздух? А, не, Охрид ќе си плаќате. Јас Скопје поевтино малу може да е. Кубикот, на пример, кој ќе земаш дрва и воздух, купиш, Не е така? поевтино, брат, таму е многу динамично. Да, Таму затоа. е динамично. Овие што се на чист воздух, Многу е динамично. Таму е динамично. Поскап? О, поскап е. Таму е Сив. динамично, флуктуација има, ме разбираш ти. Поврзано е со Братуче, знаеш што ми е една од најголемите дилеми? Минатиот пат кажав за некои реформи што треба да ги вметниме во општество, како на пример тоа со свадбите, со веридбите што го рековме. Добро. Зашо ќе покренам кампања, ќе покренам. Јас се сложив, И рековме. што е најако, никој не искоментира на таа тема. Ама изгледа не се спремни за реформи луѓето, разбирам, во ред е, треба чекор по чекор, треба полека, студиозно и треба време за секоја промена. Но друга работа што сакам да се смени е муабети од типот: Оиш да пазариш, на пример, во супермаркет, ми се деси ова пред некој ден. Мислам, не пред некој ден, Пред неколку години. 1764 пати годишно ми се Миналите. дешава. Оиш да пазариш, ти дале список, порачки, желби, надеж е вклучена во тоа се. Пута две од Секој тоа има све. потребите и ти тоа И торба треба да носиш од дома. да го исполниш, така? 15 денари Плюс кеса. таму е хаос, плюс COVID-19, плюс сите заебанци. И сега одиме. И те среќават рандом батулец, некој. Некој што те познава. И ти занесен си, бараш продукти, гледаш побрзо да завршиш, зашо уште 500 обврски имаш денеска, паковаш, и ти викат: „Абе, море, многу озбилен си ми. Шо е работава? Многу си озбилен кога пазариш.“ Ево, јас го поставам прашањето. Шо се очекуваат? Не од ме, од рандом личност некоја. Како треба да се понашаат во супермаркет, за да не постои оваа непотребна, формална, глупа Е, па сега фраза, вака. која што е еднаква на превземање активности? Ако е низ маркет рандом, ако е политичар, треба и да лажи. Ако е камионџија, треба и Не, во втора да шо оди. се очекуваат, за да не му речит некој: „А, многу озбилен си ми, море.“ Нач, нач, шега, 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 хаштаг шега. Еве ти кажам. Како треба да влезеш во супермаркет, све да ти е прејако, ко на мескалин да си, Види ги смоки, ко на да влегвеш Журка. Ко Радован да си од цртанион, све шо му е прејако. В копри паднал, охо, колку убаво жаркаат копривите. Дете, свести се. Со тој однос никаде нема стигнеш во живот. Му рече? Не, не, шо да му речиш, бе? Требаше да му речеш. Не, ама свести гледај, се. демек, влегвеш и врата на се отворат сама. И ти, ај, бо, Се залепиш со клизачка и јогурти, не. И одма виц почвиш рандом тука, го измислуваш. Дај малку микрофончето Шега, само. Леле, колку е јателе, јако, тителе, ме ти, да. инспирираш, е, на пример, бо, си биле Мујо и Хасо и на Мујо му се отворила вака вратава. И оттаму излегвит баба што веќе не знаат што се дешава. И ти викаш: „Бое, колку е јако, ти излегвиш, јас влегвам, сваќаш, ти оиш ваму, јас одам, ти веќе од кај што се враќаш. Бое, што ти е живото?“ И се да ти е прејако. Изгледа така треба. Можда. Се да ти е прејако. Бое, шекеров поскапел 70 денари. Не е проблем. Колку е јако, еј! Сега имаме тема за предпродавница, за муабет. Леле, шо ти е, еј? Све ја. Аха. Значи, треба нонстоп на 150% да си. Можда. Тоа знаеш што ќе ти речит, брат? Ај, нормален си, да. Ќе ти речит: „Ај, брат, Вие окей бака си, порано ќе те видев, пазареше нешто и добар си вака.“ Мислам, во ред е, ако ти треба помош, Се остадовте со жена? психијатар, Да, нешто, си во ред шо во си ми главата? среќен, бе, ко тазе разведен да На. си. Леле, ќе спијам пред врата, ова вечер јас ќе спијам сам. О, ево го. Од Желјко Јоксимовиќ новиот хит. И спавам ја, и спавам сам пред вратима и не знам шта ќе да се деси. Оу! Шлапни ме, бе, да не правам вака, абе, појако, абе, не ме штеди, шлапни ме. Олеле, ќе отужам. Сведоци сте. Во 24-та епизода, ако немаш нешто да додаеш, додај сега. Сега? Не, ојде, и епизода, и глас, и се. Ама кој ќе оздравам, леле. Што ќе се деси тогаш? Прво, знаеш што ќе направам? Прво ќе земам Ќе го преслушам Желјко Јоксимовиќ. Да, кој ќе оздравам. Прво Желјко Јоксимовиќ го пуштам цела дискографија. Филмови имаат, нема. Да не викам и видеографија. Ќе имаат, рано е уште. Ако има некој фейк German порно и све и то со Желјко Јоксимовиќ, можда некој му бил идол во тоа време. Со FaceApp. FaceApp. Второ, ќе одам да го измијам количено. И трето, што да направам трето, дај бе, сугерирај ми нешто, кој ќе она, да си здрав, да си испукан. Трето, што ќе направиш од кој ќе оздравиш? Да. Ќе одам да се спуштиш со сноуборд по скали. Ама не викам после, пак болен друга моја епизода да јам. Не знам, така ми дојде, са, извини. Ќе одам и ќе купам ананас. О, бого. И ќе го испржам за да бидам во, има да пржен ананас. Немој арно, ви реков, немој арно. Вака ќе го испржам, ќе го испоховам, пошто тоа е трендовски сега, ако ќе си болен, не можеш да си во тренд. Ајбе да си болен, биди во тренд, не можеш. Ќе одиш на некоја журка, ќе се накашляш, ќе ти избегет, не можеш да и се пуштиш на некоја рандом, не јас. Во ред е. Така, ќе и кивниш и ќе те отерат. Да, вака, ма не Макдоналдс. Така е бе, така е бе, братче. Не, не, во ред е. Молим те, вака, гледај, цц, фрц, вака, цц, го поховам, те викам, го фрлјаме и нарачвиме пица. Те бенди све. Тоа е тоа, веќе се врати човекот. Веќе ти е поарно. Одјави ја ти епизодава, веќе јас да, препуштам на тебе. Сакани секакви гледачи, следачи на Нитро Цвај, 24-та епизода, можеме да ја речеме дека заврши. Озбилно? Но брзо бе.